И фалимдерит. Ви благодарам, председателе, почитувани пратеници, почитувани граѓани, бидејќи е многу касно, ќе зборам на македонски. Правото целосно да говорам на Комисијата за политички систем, типична последица и последователно на новиот начин на владење на правото. Очигледно очекував малце повеќе, но за жал ова е владењето на правото кое што најверојатно ќе го гледаме на редните 4 години. И такво е и начинот на носење на овој закон. И за тоа ќе зборувам. Прво и основно, јасно е дека за овој закон се крие политичка мотивација и ништо друго. Законот изгледа повеќе како алатка за исполнување на политичка агенда, отколку како сериозна реформа за подобрување на државната управа. Зголемувањето на бројот на министерства не е водено од јавен интерес, туку од потребата да се задоволат политичките партнери и да се инсталираат повеќе политички кадри. Тоа е намерата. Да било намерата насочено кон системско решение во интерес на граѓаните, тогаш ќе видевме предлог на закон според проектот за реорганизација на органите на државната управа, кој што, меѓу другото, е финансиран од Европската Унија и од ИПА фондовите за кои што сите зборуваме. А секако предлагачот се повикува во оценката на состојбите во областа што треба да се уреди со законот и причините за донесување на законот. Зошто овој предлог е изоставен и ваквите предлози се изоставени? Еве неколку примери. Зошто е изоставено и не е размислено? Кој ќе го води социјалниот диалог? Или тој веќе не е битен? И од кога министерот за економија е најповиканиот да го води социјалниот диалог? Или, например, со која одредба просторното планирање, урбанистичкото планирање и градежништво, како различни нивоа од иста област на политиката, како надлежности, ќе бидат доверени некаде друго, а не да се доверат на Министерството за животна средина и просторно планирање. Но не се, тоа е реалност. Зголемувањето на бројот на министерствата не води автоматски до подобра функционалност и ефикасност. На Комисијата за политички систем цитирав дефиниција. Ефикасноста секогаш вели со помали трошоци да се постигне повеќе. А напротив, повеќе институции може да доведе и доведува до поголема бирократија, непотребно трошење на ресурси и дополнителни компликации во координација меѓу различните институции. Наместо да се подобри ефикасноста, ќе се создаде поголем хаос и конфузија. Трето, овој закон не нуди суштински институционални подобрувања. Многу институции не се укинуваат, туку само се преименуваат. Ова представува игра на празни зборови и не носи реални придобивки за граѓаните. Преименувањето на институциите без вистинска промена на нивната структура и надлежности создава илузија на реформи, додека проблемите ќе продолжат да постојат под ново име. Например, предлагачот би требало да образложи како преименувањето на Бирото за судски вештачење во Биро за проценки ќе овозможи правилно функционирање на оваа институција и како тоа ќе се одрази позитивно врз севкупната ефикасност на и ефективност на правосудниот систем. Граѓаните заслужуваат одговор на ова. И четврто, законот особено министерствата кои најверојатно ќе бидат раководени од албанскиот партнер во коалицијата, ќе бидат оскудни или нема да имаат што да раководат. Се надевам дека тоа не е заради начинот на како ги вреднувате вашите коалициони партнери. Законот е формален без суштинска содржина. Иако се представува како системски закон, тоа е само правна формалност. И ова значи дека нема да доведе до вистински подобрување на ефикасноста и отчетноста на државните органи. Недостатокот на јасна линија на отчетност ќе продолжи да создава конфузија и недостаток на одговорност.
министрите и инспекцијските служби ќе продолжат да работат без јасна структура на одговорност, што ќе го попречува успешното спроведување на политиките и инспекциите. Наместо да се постават конкретни механизми за надзор и отчетност, законот нуди само површни и неефикасни мерки. Дополнително, зголемувањето на бирократскиот апарат без вистинска потреба само ќе е усложни и онака комплексната администрација, создавајќи повеќе проблеми отколку решенија. Во време кога е потребна максимална рационалност и штедење на ресурси, предлогот за зголемување на административните трошоци е контрапродуктивен и неодговорен. Наместо да донесе вистински подобрување, тој само ќе создаде дополнителни предизвици и компликации. И затоа ние како протеници мораме да се спротиставиме на вакви полумерки и да се залагаме за вистински, суштински реформи кои ќе ја подобрат ефикасноста, транспарентноста и отчетноста на нашата држава. Оваа законска иницијатива е само политичка игра на празни зборови, која е козметичка промена која ќе го отежни работењето на државната управа и ќе доведе до непотребно трошење на јавни средства. И последно, тоа што сметам дека може да биде опасен преседан и подкупување на правната сигурност. Донесувањето на системски закон, кој се предвидува да стапи во сила веднаш по неговото објавување во Службен весник. Оваа пракса е во директна спротивност со принципите на правната држава и уставните одредби. Според член 52 од Уставот на Република Северна Македонија, законите и другите прописи влегуваат во сила најрано 8-миот ден од денот на нивното објавување. Овој временски период е суштински за обезбедување на транспарентност, правна сигурност и можност за јавноста да се запознае со новите законски одредби. Само во исклучителни случаи, со одлука на собранието, законите може да стапат во сила со денот на објавување и тоа само кога е во интерес на граѓаните. Системските закони, како овој, кои имаат длабоки и долгорочни последици во државната управа, не смеат прво да бидат донесени по кратка постапка, а секако и имплементирани без да се обезбеди соодветно време за анализа, дебата и адаптација. Овој закон не е основа за правење на исклучок, бидејќи неговото итно спроведување може да создаде хаос и неефикасност во државната управа. Наместо да се потикнува рационално и системско планирање, се остава простор за непотребни грешки и импровизации. Со донесување на ваков закон, поитна постапка, тоа е скратена постапка, и негово ведна спроведување, се поставува опасен преседан, кој ќе ги подкопува и основните принципи на правната сигурност. И оваа практика ги игнорира уставните одредби и создава правна нестабилност. Морална и законска должност е да обезбедиме донесување на закони кои ќе бидат во согласност со Уставот и кои ќе служат за добро на сите граѓани. Не смееме да дозволиме овој закон да стапи на ваков начин во сила без соодветна подготовка и транспарентност. Благодарам. Ја фалам.